Следниот четврток завршува јавниот повик за доставување барања за добивање финансиска поддршка за мерката за набавка на приплоден добиток од Програмата за рурален развој. Оваа мерка на сточарите им овозможува набавка на педигрирани машки и женски приплодни грла добиток. Максималната вредност на прифатливи трошоци изнесува до 6,5 милиони денари. Повратот на средства за оваа мерка се движи од 50 до 75% од вкупната вредност на инвестицијата, во зависност од тоа во какви услови се одгледуваат, велат од Министерството. Би сакал да потенцирам дека оваа година вкупна сума што е наменета за мерката за набавка на приплоден добиток е зголемена од 14 милиони денари на 91 милион денари. Ова драстично зголемување на средствата значи дополнителен стимул за развој на сточарството во земјата и обнова на генетскиот потенцијал. Дополнително, годинава новина е тоа што од овој повик сите баратели првично го доставуваат барањето за користење на средства, а дури потоа се склучуваат договори со што им се дава една сигурност на самите сточари за исплатата на средствата и набавката на добитокот. Преку Програмата за рурален развој во моментов активни се и две мерки: воспоставување локални акциски групи и реализација на стратегии за локален развој на руралните средини. Рокот за доставување барања за овие мерки е 18 април. Висината на вкупната финансиска поддршка за двете мерки изнесува 14 милиони денари. Секој ЛАК поединечно на располагање ќе има максимум 800.000 денари. Финансиската поддршка за активности и инвестиции е 100%-на, а корисниците ќе имаат опција за авансна исплата во висина од 40% од вредноста на одобрените прифатливи трошоци. Овие средства локалните акциони групи може да ги искористат за обезбедување простории и опрема за работа, услуги за подготовка, следење и управување со проекти, организирање настани во врска со реализација на нивните стратегии, градба и реконструкција на објекти, набавка на опрема и така натаму. Во тек е јавниот повик за мерката за спроведување и организирање локални манифестации.